Денеска православната црква ги празнува преподобниот Патапий и светите апостоли Состен, Аполос, Тихик, Епафродит, Онисифор, Кафа и Кесар. Преподобниот Патапий, роден и воспитан во верата и во страв Божји, во градот Тива Египетска од благоверни родители. Рано ја увидел и презрел суетата на овој свет и се оддалечил во египетската пустина, каде што се предал на подвиг за очистување на своето срце од сите светски желби и помисли заради Божјата љубов. Но кога неговата добродетел се прочула помеѓу луѓето, тие почнале да му доаѓаат и од него да бараат смирување на нивните маки. Плашејки се од човечката слава што го помрачува човечкиот ум и го оддалечува од Бога, Патапий од таа пустина побегнал во Цариград, бидејќи овој чуден светител мислел дека можеби полесно ќе се скрие од луѓето помеѓу луѓе во градот отколку во пустината. Близу до црквата влахерна во Цариград си направил колиба и овде, затворен и непознат, го продолжил својот прекинат и споснички подвиг. Но светлината не може да се скрие. Некое момче слепо од раѓање, водено со Божјата промисла, дошло кај светиот Патапий и го замолило за молитва кон Бога, за да прогледа и да ги види Божјите созданија, та уште повеќе да го прослави Бога. Се смилувал светиот Патапий над страдалникот, се помолил на Бога и момчето прогледало. Тоа чудо го открило богоугодникот на целата престолнина и луѓето тргнале кон него за лек, утеха или за поука. Патапий исцелил некој непознат човек од водена болест, прекрстувајќи го со крстот и помазувајќи го со елеј. Едно момче го ослободил од нечистиот дух, што люто го мачел, правејќи крст со раката во воздухот. И лошиот дух излегол од Божјото создание како чад со големо викање. Некоја жена која имала рана на градите, исполнета со црви, ја прекрстил и ја оздравел. И многу други чуда пројавил светиот Патапий, се со молитва, со името Христово и со крстниот знак. Во длабока старост се упокоил и преминал во небесното царство во 8 век. Поуки од светите оци. Љубовта има 3 ипостаси: девственост, познание и светост. Без девственоста љубовта не е милост, но е земска, себичност и страст. Без познанието љубовта не е мудрост, но е лудост. Без светоста љубовта не е сила, но е слабост. Господи, удостој ме со љубовта, со која Ти живееш и живот даваш. Удостој ме со Твојата љубов и ќе бидам слободен од сите закони. Всели ја во мене Твојата љубов и таа љубов ќе ме всели во Тебе. Свети Николај Велимировиќ. Светите апостоли Состен, Аполос, Тихик, Епафродит, Онисифор, Кафа и Кесар. Сите тие се празнуваат на 4 јануари со другите мали апостоли. Посебно се празнува светиот Аполос на 10 септември, Онисифор на 7 септември, Кифа и Кесар на 30 март. Светиот Состен бил епископ во Кесарија. Тихик бил негов наследник во истото место, Епафродит во Адријанија, Памфлиска, Кифа во Иконија, а Кесар во Корона Пелопонеска.
Сите со огнена љубов го проповедале Евангелието Христово, за неговото свето име претрпеле големи маки и во царството на вечната радост преминале. Поуки од светите отци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор упатен кон оној што е во неволја. И тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајси, Светогорец. Славете го Господа, зашто е добар, алилуја. Зашто е вечна милоста негова, алилуја. Славете го Бога на боговите, зашто е вечна милоста негова, алилуја. Славете го Господа над господарите, алилуја. Зашто е вечна милоста негова, единиот кој прави големи чудеса, алилуја. Зашто е вечна милоста негова, алилуја. Кој премудро го создаде небото, зашто е вечна милоста негова, алилуја. Кој ја утврди земјата врз водите, алилуја. Зашто е вечна милоста негова, славете го Бога на небесата, алилуја. Зашто е вечна милоста Поуки од светите отци. Човекот не живее за да ја најде среќата, туку вистината. Тежок и тесен е патот до вистината, но оние што ја посакуваат ја наоѓаат, и вистината ги ослободува. Вистината е личност, Богочовекот Исус Христос. Архимандрит Никодим Солунчев.